модерниот турист се повеќе го преферира руралниот туризам. Македонија има извонредни можности за развој на селскиот или рурален туризам преку презентација на незината милениумска историја, традиција, култура, како и прекрасната традиционална храна. EU Farmer се наоѓа во селата Љубојно и Брајчино, Преспанскиот регион, од каде сакаме да ви доловиме како еден гостин може да биде пречекан во два традиционални ресторани. Доколку сакате и вие да дознаете, следете ме во наредните 30 минути. Преспанската приказна за руралниот туризам ќе ја почнеме од селото Љубојно, кое што е оддалечено 28 км од Ресен и само 2 км од Преспанското езеро. Селото е на 920 метри надморска височина, а неговиот атар е околу 14 км квадратни, од кои 500 хектари се обработливо земјиште, а останатиот дел се прекрасни дабови и букови шуми. Љубојно за прв пат во пишаните документи се споменува во една повелба на цар Душан од 1337 година, а подоцна се спомнува и во еден запис на Сливничкиот манастир од 1607 како поголема населба. За името на селото се поврзани две легенди. Во првата се вели дека едно момче и девојче од соседните села премногу се засакале. Но за жал, нивната љубов била попречувана од нивните родители, помеѓу кои постоела голема омраза. Токму заради тоа, момчето и девојчето, за да останат заедно, еден ден побегнале и се населиле тука. Потоа се населиле и други жители, а во чест на нивната преголема љубов, селото го добило името Љубовино. Според втората легенда пак, името Љубовино дошло по првонаселената меанџика Љуба, која што точела многу убаво вино. Гостите кога ќе влезеле во меаната гласно порачувале: «Љубо, вино!» И ете така, Љубовино денес е Љубојно. И тука се е со љубов. Со љубов се почитува историјата, со љубов се чува традицијата, со љубов се негува културата и обичаите, и се со љубов. Ова тука е кафеаната Стара Чешма во село Љубојно. Да ви кажам искрено, во оваа кафеана сум бил пред 2-3 години, на кратко, и ми остави многу силен впечаток. Верувам дека истото ќе се случи со вас од како ќе ви презентираме што се има внатре, а има премногу етно елементи и стара традиционална храна подготвена на стари преспански рецепти. Оди. И господја Елида Станковска заедно со својот сопруг Славе со љубов ќе ве пречекаат во својата меана Стара Чешма и со љубов ќе ве нагостат. Тука чинише собрано целото минато на Преспа. Дојдовте и баш ми е мило што сте гости во мојот пансион, во нашиот пансион. Па живеачката е добра, убаво е. Сакавме да го развиеме селскиот туризам во руралното подрачје и се решивме на ова, заедно со сопругот. Тој беше иницијатор на ова, сега што го работиме. Сега, ако ми дозволите, првим да принесиме нешто традиционално, што е за овој регион. Нешто, некое јадење што спремивме. Едно мало јадење, така мал дел од нашите традиционални јадења. Верувам дека сето тоа ќе биде вкусно. Да, се надевам. Ајде, повелете. Гравчево е со домашни колбаси и мириса феноменално. Овие ми се цирони, суви, сушени белвици. Така. Така, традиционални исто за овај регион. Овие се битулици.
Полави се со направени со сирење, пола со лук и со ореви. Пиперки. Така. Пиперки црвени, ова се пиперките црвени, сушени. Така. Подпечени, исто направени со лук, со магдано, со сосче. Така. Така. Ова е метод мојот пчеларник. И убавата вода љубанска. Е, тоа Балтан планина. Да. А трпезата од богата по богата. Се традиционално тукашно. И да ви кажам, и кај мене во село која ќе ми дојдат гости, прво ги пречекувам со чаша вода. Па, и тоа вода од домашната... Изворска вода, ете, така, изворска вода. И овде сега ќе пијам прво една чаша вода, па после се ќе пробаме од ова што е на масава, има премногу. Овде буквално човек со поглед да се најаде. Еве, повелете. Благодара. Добре ве најдовме. Еве, и ова... земјено. Со што е зелников подготвен? Зелникот е со киселец, прас, сирење и јајце. Така, овие се рипчиња? Тие се белвици, сушени, нижани, значи првин посолени, па сушени, па после спремни за припрема. Ги подпекуваме малку, па ги чистиме, па после ги пржиме во зејтинче, ставаме малку зејтинче, оцетче, лукче, буковска пипер, црвен пипер. Да. Ова е гравче овде, тавче, гравче. Гравче, тавче со домашни колбаси со прас. Овдека, значи, традиционално колбасите ги прават со прас. Лукајнци, по наше, љубански кажано лукајнци. Да, правени со прас. Овие се питулици? Овие се питули, правени... Питулици на плех? Да. На плех, така? На плех, на питулјарка. На питулјарка. Пола се, значи, со сирење, пола се со лук и со ореви. Одлично. Тука е сирењето домашно, овчо. А тоа таму ми делува интересно? Ова овдека се шекер парија. Да, така. Традиционални за овдешниот регион. И питули исто со мед, нашиот домашен мед и си со ореви. Мед, така? Да, одгледува, мажот ми одгледува пчели. Значи имаме 110 пчелни семејства. И имаме свој мед, природен мед. Тоа ни се пиперки сушени, црвени сушени пиперки, подпечени со лукче, со магдоновче, оцетче за овој регион. И се знае нашето преспанско јаволко. Навистина пребогата трпеза, верувам дека и гостите која ќе дојдат овде се одушевуваат. Да, ќе се воодушевите и вие. Вкусот ќе го пробаме малку подоцна. Така. Прво да си поразговараме за тоа како и пред колку време практично вие ја почнавте вашата приказна за стара чешма. 2007 година мажот ми ги доби акциите од фирмата и самите се мислевме што да почнеме, како да почнеме, а на мажот ми единствена желба му беше, значи, тој по струка е угостител, така, и многу го сакаше селскиот туризам. Значи, 2000-та година се вративме од Скопје. Првен почнавме со кози. Купивме една коза, па две, ни се направија, па три, па така, почнавме со кози, па после купивме крава, почнавме, значи, да правиме домашно сирење, урда, млеко продававме. И 2007 кога ги зема акциите, се реши на ова. 2007 почнавме, значи, со изградба на собите. Ова беше стара куќа? Стара куќа. Малце ја проширивме, додадовме две уште соби. Три соби имаме во стариот дел на куќата, две нови соби за туристи. Ова, после почнавме, значи, овај дел да го прошируваме. Сакавме да имаме и кујна традиционална. Туристите, значи, да не останат само на тоа да гледаат убавина и убав чист воздух, него да го вкусат и традиционалното јадење на овој регион. И се одлучивме, значи, на ова. Што повеќе преферираат? Има ли нешто што посебно го бараат туристите или по-конкретен да бидам,
има ли некоја посериозна разлика она што го бараа странците и домашните туристи? Странските туристи, значи, исклучиво ги бараат овие традиционални јадења. А сега, јас сум, мислам, воодушевена и од нашите млади, кои премногу ги сакаат нашите традиционални јадења и ги бараат нашите традиционални јадења овде како ќе дојдат. Сакаат зелници, сакаат питули, сакаат грабче, тапче, сакаат циронки, краб спремаме, исто преспански краб, најубавиот краб. Сами се борите да си донесете гости тука или имате, да речеме, преку некои агенции работите, не, имате некој помош? Не, сами, од уста на уста. Вие ќе кажете на друг, имаме визит картички, од еден на друг. Значи, од уста на уста имам и Facebook страна и така ме наоѓаат. Кажете ми, дали соработувате, еве, ние подоцна од кај вас сакаме да поминеме и до Брајчино. Да. Нашата цел е да го промовираме руралниот туризам токму во Преспа. Да, баш ме радува. Имате меѓусебна соработка? Имаме, се случува некогаш, да. Например, ви дојде поголема група, па вие им кажете дека па може и да отидете до да, Брајчино. Така? Соработувате. Да. Секогаш ќе ми дојде голема група, значи соработуваме со Брајчино. Луѓето од Брајчино се поорганизирани, повеќе го знаат патот за пелистерските очи, за пелистер, тие ги носат гостите. Тие ми пуштаат мене гости, јас им пуштам на нив гости за спиење, за јадење, за све. Добро, ви благодарам искрено. Сега можеме ова што со поглед не нахрани и да го вкусиме. А од тука после одиме и во Брајчино кај вашата пријателка Милка, така, за која што ни рековте дека соработувате. Така, да, соработуваме не само со Милка и со другите, и таму има што да видите. Стварно убаво место и Брајчино. Само кажам, малце повеќе да се организираат и да не промовираат. Повелете? Можеме сега, така? Ви благодарам. И откако вкусивме од се, дојде време и за медот. Чичко Славе е горд на своите пчели. Природен мед од подножјето на Баба Планина, село Љубојно, еколошки најчист регион во Европа. Да. Така е тоа? Да, да. И кога дојдов овдека во Љубојно од Скопје, пошто видов природата, фауната и природата се најеколошки чисти. Нема фабрика, нема загадување. И со тек на време земам едно пчелно друштво. Ека мај пчеларство ке се занимавам со тоа што со тек на годините ја во моментот се имам преку 100 и нешто пчелно друштво. Чија е мајсторијата поголема? На пчелите или... И на пчелите, и на пчеларот. Така? Пчеларот, ако им даде, ако ги спреми пчелите, како што треба у пролетниот период, ќе земе нешто, ако не, нема. Тоа е тоа. Продажбава на медот, претежно ви е во ресторанот? Продажбата во медот во пансионот и претежно го продавам. И гостите се задоволни. Викам, ако земале оваа година, една тегла, да година 5-10 тегла. Затоа што нема никакви хемикали, никакви еколошки чист мед. Како што е од кошницата, така и во теглата спакува. Оваа година, што очекувате? Па оваа година сум задоволен. Не е кој знае што, али сум задоволен. Мислам, златна средина. Ама тоа е тоа, природата, што ќе даде тоа. Посакувам да имате успешна година. Благодарам. И дај Боже, следната година, година да биде уште по-добра ова. Следната кошници. Ето така. Драго. Па сега да пробате од медот. Ќе пробаме. Љубојчани со гордост ќе ви зборуваат за првото повоено училиште на мајчен јазик во Преспа. За многуте учени луѓе кои излегле од тука. За црквите во селото и околу него. За илинденските средби, кога доаѓаат печалбарите на родната грудка,
и кога на селската полена или сред село се одржува голема народна веселба. Тука секое сокаче, секое надвиснато чардаче од старите камени куќи ги чува тајните за некој скриен поглед, насмевка, прв бакнеш, солза посаканиот кој заминал на печалба. А реката на која некогаш 15-тина воденици го мелеле ледното жито и денес ги прераскажува приказните за минатите времења. Тоа се приказни кои што секако сакаат да ги слушнат и туристите. А ние се упативме нагоре по реката Брајчинска. На 3 километри од тука се наоѓа Брајчино, од каде што тетка Николина, како што сите ја викаат, ја почна приказната за рурален туризам во Македонија, а ја продолжува Милка Попјаневска, заедно со синот Крсте, во својот етно-ресторан Раскрсница. Откај господјата Елида во Љубојно, дојдовме тука во Брајчино кај нејзината пријателка Милка. Одиме. Прекрасен поглед кон Пелистер, жубор на реката, час сонце, час облаци, пријатно ветерче, убаво уреден двор, градина со органски зеленчук и селска трпеза. Вистинска идила. Се за убава приказна за селски туризам, што ни ја раскажа тетка Милка. Господја Милка, драго ми е што сме кај вас на гости тука во Брајчино. Меѓутоа, би сакал најпрво да ви пренесам поздрави од вашата пријателка Елида, кај кој што бевме на гости пред малку во нивната кафеана Стара Чешма во Љубојно. И таму тие ни раскажа својата приказна. Сега сме кај вас тука во Брајчино да ја слушнеме вашата приказна за вашиот ресторан тука. Ето, добро дојдовте во мојата куќа, во мојот ресторан, во мојата градина. Јас сум Милка Попјаневска, од Брајчино. Живеев во Шведска пред доста години со фамилијата. После тоа, после 15-тина години, се вратив назад во Македонија. Сакавме да бидеме тука. Да... Имате потекло тука? Имаме потекло од мајки, татковци, баби, дедовци, јас и мојот сопруг. Значи, сите се од Брајчино и го сакаме ова место, сакавме да се вратиме тука. Известно време живеевме во Битола, додека децата беа во школа. После тоа, откако се пензионираше мажот ми, се вративме дефинитивно во Брајчино. Ова ни беше летна куќа, после ни стана куќа за цела година. Странците го преферираат местово? Многу. Претежно имаме странски туристи. Имаме и наши туристи, значи македонски, ама претежно се странски туристи. Пред 10 години во Брајчино дојде Пронатура швајцарска и не случајно беше Брајчино избрано како едно од најубавите села во цел регион тука. И контактиравме со таа жена, уствари таа контактираше со нас, сакаше да ни едуцира во ова работа, дека да ни објасни дека тука може да уживаат туристите, да јадат домашна храна, прекрасна, органска. И така започна, значи, тоа пилот проект беше една година со гости стартувавме од нивна страна. Тие ни носеа гости, така да речам. И кога видовме дека работата оди, значи приказната продолжува, и после работевме, мислам, сами. Се виде дека гостите се враќаат. Така, значи имате традиционални гости? Да, имаме. Јас имам странски гости што се враќаат секоја година. И што остануваат, ќе дојдат за еден ден, а остануваат 2-3-5 дена колку им дозволува агендата. Сами се трудите да си најдете гости? Или тие? Тие ме наоѓаат мене. Да, јас имав среќа да бидам во туристичкиот водич за Македонија, што го има низ цел свет, на француски, на англиски, на германски. Значи може да се купи во цел свет, а тие сите го носат со нив кога доаѓаат на туризам. И ме наоѓаат директно на врат кај мене. Само ќе ми зазвонат, јас тука сум, Милка.
ресторанот Раскрсница и доаѓаат директно тука. Каква е вашата визија за Војдина? Какви се вашите планови? Па да ви кажам, ми жал што не имам 30 години. Сакав сега во моментот да имам 30 години и да можам... И јас искрено. Да, да можам ова работа да си ја работам, зашто запознав многу прекрасни луѓе, странски, наши гости, што вистина ми оставија впечаток. И контактирам, значи, со нив. Така да... Мислам само... Сакам да бидам здрава, да можам денес да направам еден зелник, да ги почестам луѓето што ќе дојдат. Немам некои големи, како да кажам, замис, не летам многу високо, многу сум приземјена. Задоволна сум со работата и си верувам само во себе. Дека јас можам ово денес да го направам и мислам, тоа ме храни. А јас верувам, да. Искрено верувам, дека ова што сте го направиле е сигурно вкусно и ова се рецепти стари преспански, овие рецепти, да, се стари. И овде ги пречекувате гостите, фактично, со оваа традиционална преспанска храна. Можем ли сега да знаеме што имаме овде сега? Епе вака, овде ви е, ова ви е графче, тавче, значи, брајчинско графче. Овде си имате графче и си садите тука во близа? Јас си купувам од луѓето што садат тука во садите, бидејќи немам време, кога имав порано време, садев и јас. Ова ви е пинџурот, тазе пиперка од бавча, тазе патлиџан од бавча, ова ви е циронка од Преспанско езеро, сушена, па дотерана со нане, со лукче, со пипер прочуената, црвена, прочуената, да. Ова ви е зелник со прас. Сите овие работи, значи, сме ги научиле од бабите, од мајките, од свекрва ми многу работи научив за готвење. Прекрасни постни манџи. Ако имам време да ги презентирам сите, треба да останете на недела сигурно тука, за да ги пробате сите. Значи, ќе мора пак да дојдеме. Да, свекрва ми беше изврсна готвачка. Значи, онда знам многу, многу старски манџи. Да. Тоа ви се полжави. Иначе... А како се подготвени овие? Тие се прво со се школка сварени, доста се варат, па се чистат внатре од трева, од све. После пак се варат, се чистат убаво, се тријат со сол, све да излезе однатре и се печат на шпорет на дрва, така. Се печат со брашно малку, знаете, и кога ќе се испечат, се прават во сос, масло, вода, нане, пипер и лукче. Да. И странците, веројатно, посебно странците полудуваат. Да, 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 ги сакаат, луѓето ги сакаат. Сега можеме да пробаме. Можете да пробате, повелете. Ова ви е кравио сирење, исто локално од Брајчино. Што многу гостите ми го преферираат, така да пробајте слободно и се уверите. И ова ви домашна ракија. Домашна ракија, да, имаме домашни ликери, домашно вино, што се правиме сами, домашни джусеви, да не ви зборувам по колку тегли джус премам јас во есен или крај на лето. Можда 500 тегли джус од капини, од боровинки, од црни сливи, од шо ке имам. Разни сладка, мармалади, домашни. Браво. И со тоа, значи, ги услужувам гостите. За доручек обавезно домашен мармалад. И домашно нешто месено, печиво. За ручек, веројатно, графче понекогаш? Па или тие, некоја па тие, манджа домашна? Јас ги прашувам... Што сакате за ручек, тие ми велат, ние веруваме во твоето умење, во твојот вкус и оставаме на тебе. Да. Одлично. Сега може малку да пробаме. Ево, повелете, пред пробайте. Пред да пробаме, јас само би сакал да ви се заблагодарам на гостопринството. Ви благодарам и јас. И од срце ви посакувам добро здравје, првенствено, значи, добро здравје. Тоа ми е најбитно. И да пречекате уште многу гости. Не посакувам... Богатство не посакувам, само посакувам здравје и ево вака да стрекевам такви луѓе како до сега. Ви благодарам.
Кет Камилка многу гости пречекала, нагостила и испратила. А тие пак, гостите, вели, ни завидуваа што живееме во оваа убавина и повторно доаѓаат. Е, во оваа убавина, под Балтан планина, се вгнездило селото Брајчино, на 1000 метри надморска височина, обиколено со богата дабова и букова шума. По добро уредени и обележани патеки, за 3 часа се стига до Пелистер, а за 6 часа до Големото езеро. А бујните и бистри води од Брајчинска река, на која некогаш имало 13 воденици и 4 валалници, на селото му даваат некоја посебна убавина. Брајчино е стара населба со богата традиција и култура. Според легендата, први тука се населиле браќа и братучеди и потоа го добило името. Повеќето од куќите и селски палати, исто како и во Љубојно, се градени од делкан камен со извонредна стара македонска архитектура. Тука, секој камен, секоја педа земја има своја патина. Во селото, а и околу него, има повеќе цркви. Има и од средниот век, а во црквата Свети Илија било првото келијно училиште од 1874 година. Во 1900 година е изградена црквата Света Петка и велат дека не си Брајчинец ако на 8 август, на Петков ден, не си тука. За тој ден доаѓаат и печалбарите. Врие од народ. Полни со импресии ги напуштаме Љубојно и Брајчино. Се надеваме дека со оваа емисија ќе дадеме мал придонес во афирмацијата на селскиот туризам кај нас. А она за што ние ви раскажавме и прераскажавме во емисијата, нека ви биде предизвик да дојдете тука и да уживате во прекрасната природа, чистиот воздух, гостопримството и традиционалната храна. Оние кои што биле во Македонија, велат дека кај нас може да им се случат многу работи, но не може да останат гладни. Тоа е пред се поради нашето гостопримство и изобилството од разновидна храна. Ова треба да бидат нашите главни адути заедно со приказната која што треба да знаеме да ја продадеме за развој на нашиот рурален туризам. Ова беше се за денешниот EU Farmer. Екипата што ја подготви и реализираше денешната емисија ви посакува пријатен ден.